Во првото пролетно коло од шампионатот на Македонија, ЖФК Кочани извојува убедлива победа против аутсайдерот Речица од Куманово. Кочанчанки во првото полувреме постигнаа 5 гола, а во второто додадоа уште 4 и со вкупни 9:0 ги спратија Кумановки од градот на Уризот. Меѓутоа и покрај високиот резултат на теренот не изгледаше се така лесно и рутински. Прво затоа што гостинките први имаат 200% шанси за гол и второ, затоа што на моменти им пружа рамноправен отпор на кочанските репрезентативки на средината од теренот. Но со оглед на фактот дека се работи за прв првенствен надпревар, логично е сите линии во екипата да не функционираат безпрекорно. Тоа особено се однесува на одбраната во која што имаше премногу пукнатини, што дојде до израз во неколку наврати. Инако победата е чиста како солза и не треба да се создава паника, бидејќи до дербито против Драгон има доволно време за корекции и за подигнување на формата до потребното ниво. На неделниот натпревар ЖФК Кочани покажа дека добиле големо засилување во Анета Георгиева, која практично асистираше при првиот и сама со извонреден удар го постигна вториот гол. Потоа се беше рутина, бидејќи головите почнаа да се редат како на филмска лента, за на крај да се впишат 9 гола во мрежата на инаку солидниот голман на Речица Краљевска. Конкурентот на Кочанчанки, екипата на Драгонот Скопје, и беше домакин на Младост тедни на Саодо Ризари, и им ја наполни мрежата со двоцифрен резултат. Победија со 13:0, а како што велат Ризарки, може ли да им дадат уште?